Хубава елка, убава елка имаме ние тук во студиото на Еден Неден. Јас се пијам брусни пиво. Тоа ми е умилен чај за недела. А сега продолжуваме со првиот гостин, тој по подолга пауза има објавено нова песна. Новата песна се вика Трилер. После цели 10 години има телевизиско гостување, што е многу, многу јако и ми е многу кејф мене, вака и чест што доаѓа во Еден Неден да гостува. Тој е третиот најпознат музичар со едно име после Мадона и Стинг. Дарио! Јако ти не знаеш. Дарио Висак 2010! Лажен. Еј, ова ми се допаѓа. Што? А, браво, мајсторе. Тоа е, тоа е веќе нешто. Договорени сме. Не сме договорени. Стајлинг, стајлинг. Замисли како би било тоа да ти се јавам и да речам: "Е, Дарио, ја ќе носам зелени чорапи, па ако сакаш." Прилично гей момент би било. Така? Што да. Би ми врадил на тоа? Да. Не доаѓам на емисија. Дарио, иначе, леко... лаже да кажам, не е 2,5, него 195. Така е. Ама бидејќи јас сум пренизок, ми изгледаш превисок. Па ти се правиш повисок. Па, нормално. Дарио, Трилер е новата песна, ама нема везе со на Майкл Джексон Трилерот. Нема, нема. Трилер е стандард, уствари Трилер се вика песмава ради оние народњачки трилери што ги виткаат витканици додека пеат народњациве. Добро. А уствари, знаеш, тоа е тој фазон кој на луѓето им се свиѓа кога слушаат народњак, кој ќе ги дирне у срце. Аха. И поентата на песната, уствари, која ќе ја слушнете на YouTube, може да укуцате Дарио Трилер. Ето. Ќе чуете у текстот дека поентата на песмата е дека во ситни сати, значи после два, после полнок, во ситни сати сите сме народњаци. Знаеш, преку ден сме сите шминкери, сите сме градски фаци, а после полнок и после два сме едноставно народњаци. Ова со рима намерно ти беше го спреми или сеа ти дојде? Тоа сеа ми дојде, иначе у песмата се вика дека ние која славиме, добро, славиме од рани ноки до први зраци, док не се раздени, а по уситни сати сите сме народњаци, да не се фолираме, знаеш. Ти посакувам со, со оваа песна со Трилер, нека биде хитче, ти со Кристијан Габровски ја работеше, малку луѓе знаат, текстот, музиката на Трилер си се твои, така? Да. Ама не е само на Трилер, туку на Грото, а малте не сите твои хитови си се твои. Да, чудна работа е што луѓе тоа не го знаат, не знам зашо не го прецепираат. 90% од сите песни што сте ги чуле од мене се мои, музика и текст. Значи ретки случаи има каде што не се, ако треба ќе кажеме кои се, но 90% од сите тие песни се мои. Ете така, браво Дарио. Многу интересна работа. Е тоа што најголемиот наш фестивал Макфест, сега ќе се вратиме на почетоците. Макфест, првиот Макфест, првата песна, најпрвото нешто што е одсвирено на Макфест, фактички е Дарио. Ама како, како Дарио? Не, или, не. Или со група? Првата песна, поентата е што никој тоа не знае, в ствари овиот Макфест и не го кажале тоа. Првата песна на првиот Макфест е почната со мене, односно со мојата група Бонтон. А со Бонтон. Значи, да, првиот акорд кој се чул на Макфест е од мене. Во Бонтон Владо Јаденски на кој има свирено со тебе. Бубњар беше во Бонтон, да. Значи Владо Јаденски бил бубњар. Да. Пред да биде пејач. Да. Така? Да. Таму беше Владо на Макфест или не? Да, да, како не? Си беше. Да, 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 може да се види таму на снимките. Е кога почна да пее Владо? Па немам појма, покасно таму, после неколку години. Прво јас у Бонтон бев бубњар и пејач. Што е многу тешко, да, а после, после, да, после станав само пејач. У денешно време вака не изгледа многу тешко. Како имаш изгледа тешко? Бубици, пилотки, па лупаш, па си пееш, па се вртиш. А у тоа време, да, кој Фил Колинс, у тоа време лупаш бубњеви, имаш сталак, оној рибарски пецаљка оваква, и лупаш бубњеви и како лупаш, он полека почиња да паѓа. Ти пееш, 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 да, пак ќе одигнеш, па пак пееш, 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 па пак паѓа. Добрите девојки не го прават тоа и тие фазони. Добрите девојки не го прават тоа. Да, не го прават. Чекай, тоа време, Бонтон, вие имате супер песни во Бонтон, добрите девојки, ова од Макфест, Старо купувам, Мери е моја лично една од најомилени песни. Кои, кои беа музичка конкуренција, да речеме? Во тој период, види, на почетоците, знам, на самите почетоци имавме јута конкуренција, но и пријателска конкуренција на некој начин, со Цилиндр. Цилиндр, тоа беше со Ристо Самарджиев, Мите Димовски, да, брат так. Му Пеце. Потоа беше
Кога више направивме добрите девојки, најголем хит, најголема конкуренција ни беше Високи Штикли, Црни Чорапи со добрите девојки. Конкорд Бонтон беше играта. Значи, они беа рокери. Една страна Високи Штикли, од друга добрите девојки, а? Да, да. Пак околу девојки и Високи Штикли и добрите девојки. Јуто, јуто, да, да, добрите девојки не го прават тоа. Тоа време, е, порно. Да кажеш такво нешто, срамота, човече. Добрите девојки. Срамота, мислам. Тоа беше катастрофа. Што е тоа што не прават? Така, тоа беше катастрофа. Мислам, ја не знам како пројде. Бабите не те сакава многу, тоа беше изгледа. Ме сакава, бе, путар, бе, бомбона. Абе, ајде! Ша тирани ко си чинјаш минкери чисти, до тирани избањати сите мајки за зето и не сакава. Вие сте прва група што фактички почнува нешто така на македонска сцена. Да, да, ние почнавме со сценографија, со кореографии, со стайлинг, со гардероби, заеднички договори. Да, да, да. Шатирани, фарбани коси, цвикери, на вечер идеш. Тоа беше почетоците на имиџот у Македонија, тоа со пуна одговорност тврдам. Предходно беше само дојди, свири и иди си. Да, да, да. И евентуално едно добошче и еден што глуми дека мала на него. Добре се, тоа беше така, да. А може и немаше, почесто и немаше добошче, ваздух со палици лупа. Баш. Е, сега види, прво фанк цепавте едно време, рок, нью вејв, нешто така. Прво нью вејв, да. И после Дарио некако бла-бла-бла, малце отиде на кај, дај да заспијам, па кршење, флаши, чаши, раце крвави, дланки. Да, скршнав, да. Шо направи? Кај беше тој момент сега? Дарио и МиГ 27 беа синоним за фанк у Македонија. Така е. И тоа идеше еден добар период и одеше одлично. Арно, ама после како се движеше работа, гледавме, опипававме пулс дека народов сака нешто... Нешто фолк. Уз салата нешто, уз месо сака, да, разбираш? Така да почнавме срамежливо малку со она, дај да заспијам, нели? И дај да заспијам беше раце крвави, чаши скршени, да, малце бе. Така, тоа помина феноменално. После тоа почнавме и со дупли водки, па и така натаму. Како и... настана дупла водка? Там а па е латино, едно... заборавивме латино, па латино периодот, дупла имаш, водка, имаш, нека имаш, биде имаш, што имаш. Биде. Значи, стално потикнуеме некој нов стил. Кажи ми за некој од хитовите мене што ми се омилени. Дупла водка, како е настаната? Од кај тоа дупла водка? Пиевте ли водки тогаш многу? Како е доено? Не водка, дупла водка е настаната као текст многу интересно. Јас веќе имав еден текст направено, да не должиме многу, нема везе. Со Тоше Поп Симонов снимавме. Тоше Поп Симонов, Алфа и Омега на цела македонска музика, ја мислам до ден денес за мене. Мојот текст беше малку тежок и премногу ангажиран. Тоше рече, ја ќе направам текст. Значи, тоа е еден од редките текстови кој не е мој. Так. За ден-два го направи, дојдов, го слушнав, го прочитав, но имаш еден проблем. Текстов се викаше дупла жта. Дупла што? Дупла жта. Жта. Жта, да. Не жолта, не жута, жта. Така требало да биде. Да. Дупла жта. Да бе, да. Па не личи бе некако. Е, па добро, али он укапирал дека за народов треба жта пијат и треба да идеме со дупла жта. Ја му викам, слушај. Ние сме скопски деца, не идем, многу е селјачки ова дупла жта. Не личи, дај нешто друго да преме. Не жта. Нема шанси да пеам ја дупла жта, ќе се убијам, нема теорија. Аха. И сега мислиме, дупли виски. У тоа време виски мисле на именка, сите или веки ја пијат или рак, ја мислам, многу е препотентно, знаеш. Жута реков, не иде, многу рурално е. И викам, а да правиме водка. Зашо водка? Имаш најскупи водки, имаш најефтини брлји водки, има стандардна водка и за малку пари и за многу пари водка и пие и богат. Мудро. И си како маркетиншки ти тоа си. Да, да. И така испадна дупла водка. Тарам! Дупла водка, добро, добро. Дупло виски. Викаш не пил никој. Бранко не пил тогаш виски? Па не, многу мали бевме за виски тој период. Не ми се верува. Тешко. Сигурно многу како мене ја сакаат Косоока. Косоока е многу чукнат текст. Пееш, ова, ја сањаш, не ја сањаш, тука постои, е, не. Не постои. Косоока ја напишав од која слушнав музиката. Добро. Значи ми ја дадоа музиката луѓево од бендов, Владо Груневски, Александар Чакреджи беа и јас, Дарио и МиГ 27. Ја слушнав музиката и музиката, нели ја знаете, сите терорено кинески така, некој фазон. Така. Ајде викам кинески, ме однесе на тој фазон, нешто да правиме у кинеска, некоја кинеска прича. Кога гледам стапчиња, лотосови, да, орис, лотосови цветови. Не знам, едноставно, стварно не знам. Ја ден денес како чувам оригиналот, како сум шкртал овде финта, овде шкртаница, овој.
и настана некако така, у појма нем што би се рекло стереотипно у еден здив, многу имагинарен, може да се поврзе, може да се најде некој дали го откачила, дали отишла, не дај Боже, кај што не треба. Значи, текстот е убав, луѓе го прифатија, многу прифатија, дури после можда година дена од кога излезе албумот. Затоа што беше Косока не е типичен хит. Не. Веднаш излезе Ладна као камен, стана хит за 48 сата. Пошто утекна 4,5 минути, едно 2000 пути ке чуеш Ладна као камен, Ладна као камен, Ладна као камен, не може да не ти стане хит. А Косолка има многу мрчење. Ако можеш, врати ми ја, Боже, па ако нема, ако не, па мене, отишна, па мене, ако не. Па дојди, па има, па нема. Па ти се пазариш со него. Да. Ако може, али ако не... А слушај, Ладна као камен, убава што викаш 2000 пути во 4 минути. Па не ти се досадуваме на пење, Ладна како камен. Душа ми знае на наступи, душа ми знае. Ја кратиме, два рефрена кратиме. Ако Косолка те викам, пошто стварно има многу текст, луѓето ја засака и сами си ја направија хит, мислам, буквално како што треба. По медиуми, луѓето сами ја слушаа, ја засакаа таа песна и остана ден денеска, так. Се изборила сама за себе. Так. И јако ќе видам Нарцис или Златен клас, исто да ти. Да. Исто. Да бе, Пченка. Пченка, гледаш. Идеш у Охрид, Пченка, Дарио Косово. Дарио, да. Текстовите твои, музиката, ти инаку знаат сигурно, повеќето Дарио работи во One, така? Да. Во One си пиар. Пиар. Така. Ти маркетиншки како да си размислувал цел живот. Е, гледај сега. Па така му изгледам. Еви, вие сега ќе ме подсетиме. Значи, Дарио, ја не знам до сега како некој не ти земал песна корпоративно да ја искористи за реклама. Не знам, бе нија. Пример за крема за сунчање. Сонце, гледам сонце, не ме грее. Тоа може да се искористи. Идеално, Дарио, еј, идеално за чај, е. Дај, молим те, викни ме на чај. И тоа Скопски, молим те. Молим те, да. Аман. Има што? Одиме понатам. Реклама, замисли се ова во далечни иднина, тука гарант ке ти ја земат, кога има временски машини. Ако можеш, врати ми ја, Боже, едно, замисли тука. Новата временска машина. Понатам, Ладна како камен. За топлификација, одличен слоган. Да. Одличен слоган. Сам си кажа, дупла водка. Врв. Тоа е закон, да. И уште многу, многу таму понатака имаш. Зошто до сега стварно, с гарант си помислил ново? Јас сум мислил така? Да стану, да, цело време. Си понудил ли бе некому да му речеш? Не, ја никад не сум нудел песна и не сум се нудел. Никад до живот, никад. Значи, ако ме побара некој или побара нешто, нема проблем, ќе се договориме. Так. А тоа е веројатно пропуст на сите овие маркетиншки оддели у фирмиве. Може ли да искористат, али шта е тоа? Еден комплимент вака како помлад човек, на поздрав човек. Значи, алал нека ти е како секат си педанте, дотеран свака част. Стварно мислам дека ќе се согласат. Ја тебе да немам видено, не дотеран никогаш. Да, и се бањам, и секој ден се бањам. И секој ден се бањам. Секоја субота. Ваков, си педантен и за други работи или само за облека си таму? За све. За све, се? Значи, види, не се работи за фолирање сега, дали други луѓе ќе ме видат и дали ќе им се бенди сам на луѓево. Едноставно, јас си се осеќам многу боље кога сум си среден, дотеран, дали у боја, стилски, не е битно. Јас се осеќам убаво кога искочам од дома, како што ја мислам дека треба да биде. Бирото ти е секоја средено? Па да, сакам да е средено, дома сакам да е средено, се знае кај што стои на работа. Генерално сакам да ми биде средено све. Са не може све да е средено, али сум перфекциониста, сакам да ми е дотерано како што треба. Е така. А во работата што ги пазиш се, не знам ти ќе ми кажеш, ја имам чуено дека многу пазиш и на здрав живот, едно друго кондиција, џогинг, трчање и дека така имам чуено дека не пиеш кафе. Да. И дека ајшо не пиеш, не си ни пробал кафе. Да, не знам. Значи, кафе никад во живот не сум пиел, цигари никад во живот не сум пробал, дури мрзам цигари, органски не поднесувам. Со тепање, со све? Не сакам цигари, не поднесувам. Кај што пушат луѓе, не можам да стојам. Гости кога? Нема шанси, тераса. Ги бркаш? Да, тераса. На тераса. Натвор. Не. Не до толку. Ако сакаш. Да, тоа. Ако не излези се. Ако сакаш. Да. А како бе со кафе? Ај цигари ќе те разберам. Ја не пушам.
Ни мене не ми е филто. Не знам, кафе... појма немам. Вајда никад не ми побрал организмот кафе. Никад до живот не сум се напил кафе. Не знаеш како? Знам само како мирисам и смрди турско кафе. Не ти се сви, а? Озбилно ти кажам. Иначе не сум се напил никад. Значи не разликувам како изгледат тие еспресо, капучино, маке, не знам, кратко, дугачко, сечено, бонсек, не знам. Појма не. Бонсек кафе ја не знам како. Чај. Чај може. Чај може. Може, така? Чај може секако. Друга работа кај тебе што ми е интересно, тоа ти ми го кажа, би сакал да го споделиме со луѓе. Ти доскоро си имал онаков телефонно отварање што е. Што знаеш, не дека ги имаш оддамна, ама така технологија оди напред да ни изгледа како пред 50 години да било тоа. Да. Со овие смартфониве со едно друго. Да. Ја што да кажам, од кога имаш смартфон, кажи? Па не знам, некој месец имам смартфон. Претходно цело време со тој. Yes, no. Толку. Да. А, Б, Ц, Д, Е, Ф. Да, бе, да, готово. Црвено и зелено. И то. Значи, не сакам, ме нервира и не сакам колку брзо, одвратно брзо се движи таа цела технологија. Та не те праја хипстер, дека си? Не, не, не за тоа. Не сакам. Мисля, ради мода ти нешто, како не, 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 мислам, може да мисля што сакаат. Ја едноставно, лично, не сакам да влезам у тој, да ме понесе таа бујица. Знаеш. Така, така. Не сакам. Сакам да бидам јас, колку што можам по-природен, колку што можам по-човек, значи по-голем хуманоид да бидам. Аха. Не мора секој у секое време на секое место да се логирам, да се, не знам тамо што све брат, значи неам Facebook, мој личен, Wi-Fi тоа да повараш. Да, Instagram и не знам што све има, неам ништо од тоа. Е па едно селфи да направим. Еј, па тоа ми е смрт. Ти се случува на улица, Дарио? Добро, тоа е нормално, мислам и така и треба да биде. Секој што ќе каже што е популарен, јавна фаца, и што ќе каже ова лаже. Значи, за тоа и си почнал да правиш да станеш некој кој ќе го знаат и кој не може да кажеш дека е досадно, ми е одвратно, ми е не. Некој пут знае да биде можда кога не си баш у муд напорно. Ама точно. Али генерално мислам идиотски би било да кажеш дека не. Сега ќе се правиме мангупи, ама преку рету банка кога ќе не пуштат, кажи колку го. Не бе, нема везе, јас си чекам, јас сум така васпитан. Абе, ајде. Озбилно ти кажувам. Ама вано шалтер те викај не и доаѓаш ти. Бурекот кој ќе ти го дадат поголемиот четвор не го зимаш, викаш тој другиот. Не јадам бурек. Типа ништо све падиш бурек, не јаде кафе, не јаде водка пиеш изгледа. Брокулата поголемо парче. Така, поголемото од брокулата, дај ми. Значи да повториме, Трилер го има на YouTube. Дарио, пазете да не во однесе на Трейлер Дарио или нешто така. Да бе, Трейлер ти вика дека е некој. Не ли пишуваш? Да, али после пишува и Дарио Трилер, па идеш на него. Ето така, ама може, ќе си го најдете. Да. Има Facebook страна... страната, фан страната, е, така, Дарио Панковски. Да, е фан страната, да. Така, може и таму да се најде. Да, многу малку ми го знаат през името луѓево и кои ќе ме стават у крсословка, ме псујат пола пријател, оние познаници, а бе, а дај кажи през име Волкало, не Панковски. Точно. Сано е Дарио, кога ти текна така, ја ќе бидам како Шери Мадона си, е, Дарио. А, кажи. Како, знаеш, како... Па види, да си странец, како ти кажем, со долга коса и саксофон, Дарио. Види, у тоа време, сега не се рачка за коса. Добро, добро. Дарио, и мене им па ја гледа како сум човеч. Добар си, а јас сум 50 години, 5 години помлад од тебе. У тоа време, значи ние кога починјавме тинејджерски фазони, Дарио немаше друг. Дарио, Фанда, Дарио, да, разбираш, немаше, да. Дори им беше чудно, допред некоја година луѓето се дешава да ме прашаат: "Здраво, здраво, е, здраво, ти си Дарио, да. Извини да те прашам, право име, како ти е?" Така, така. О, уметничко. Стојче, бате, како ми е, како ти е. Разбираш? Право. Така, бе, како ти е право име? А мене ми е Столе. Да, они мислат дека е уметничко. Да. Значи, тоа беше специфично и... А от кај е вака етимолошко ово потекло? Како си крстен? А, тоа е многу добар фазон. Кумот ме крстил, пошто татко ми и кумот биле, нели, нормално најболји другари, као млади, пред женачка тие ствари. Так. Отишле у кино. У кино имало некој спектакл, огромен филмски, во кој играл Дарије Трети, кој, нели, го убива Александар Македонски, во битката кај Ис, икс година тамо. Дарије Трети го играл Тони Кертис. Тони Кертис бил... best of the best, најголемиот лепотан у Холивуд. И овој толку го бендисел као фаца кумов, демек, оваков тип, ако имаш нека цин, ке се вика Дарио. Демек, Дарије, Дарио, Дарио. И така. Боле Кертис, шо не те крстеле. Кјути, кјути. Замисли, еј. Дарио,
Трилер е новиот сингл. Јас сакам само да ти кажам дека ми е многу криво што не правиш повише песни. Јас сум ти огромен фан, посебно на постарите песни, да ти кажам вака. Да. Не се љути, не дека лошите, лошите се нови. Не, други времења се тогаш, сега се други времења. Сосема други времења и би сакал да правиш, ако можеш, повеќе песни, по-често да слушаме нешто ново од тебе. Ако може, би било добро. Готово, договорено. Дарио, во еден ден, фала ти мојшто да ќе дојдам ново. Имало некој си јунак таму, велат во Влае, Хром, некаде. Бил најдобриот фристайл рапер на балконот. Ние дојдовме да го провериме тоа. А он е фристайл рапер, се вика Пеше. И сега ќе му дадеме една прекрасна загадка. Значи, ако имаш зголемен шекер во крвта, ти треба подобра циркулација, чај од аронија и брусница. Циркулација, а? Ако имаш малку појќе шекер у крвта и ако ти се појават масти во неа, ако за прв пат аронијата ќе спречи и ќе лечи. Па ако имаш и брусница, слободно миксе и сечи себе дал за ваква комбинација, зашто е добра за сеа, пред се за подобра циркулација. Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдоброто чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. Празниците се уживаат со твоето омилено пиво. По специјална празнична цена од 95 денари. Среќни празници! Овој даб е за тебе. So, Sie möchten, dass ich Ihnen beschreibe? Perfekt! Gibt mir einen Lächeln, selbstbewusst, mächtig, erlöscht die Durst. Er ist ständig neben mir, sogar auch wenn ich aufwache. Es ist Zeit für etwas Gutes. Gute, gute, gute Früchte. Следниот мој гостин е еден од најпознатите пејачи кај нас. Има еден куп, не знам, награди, радиски, фестивали, универзални сали, макфести, што ти ја знам што се не. Го знаете многу добро. Владко Лозановски, Лозано! Кај си? Добро си, врач. Добро си ми. Баш освежување некој понизок да има во емисија. Ле, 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 ле. Порано бев повисок, ама... Беше и јас исто. А ова не знам што е. Да ти кажам, право имам една песна за промовирање на брзање, сум само да ти спромовирам. Ако може, онака. Може, на како не ќе промовираме песна, да, од Лозано? Ај. Сакаш помош од мене? Може, може. Чекај, ќе дојдам кај тебе тоа. Чекај. Ова веројатно е текстот. Па текстот е, пошто е релативно нов, морам да го читам вака. Сакаш вака како Пако де Лусија да свирам? Како кој знаеш ода ќе фатам? Дио! Ајде, тебе моја мазо, одиме. Ама чека, ова е мандарина, бе. Не е мандарина, сега ќе видиш. Ама ова е мандарина. Не, не, не е мандарина, чекай. Знам, дека нешто бираш ти, знам јас. Треба свежи работи, на мој татес га повели. Он си те свари, пробај си, кажи да или кажи не. Ќе купиш нешто ли ти од мене? Имам јаболка и слива, имам тазе мандарина. Купи си од мене ти. Уште една. Хеј! Кажи да или кажи не. Ќе купиш нешто ли ти од мене? Имам јаболка и слива, имам свежа мандарина. Купи си од мене ти. А, ти се свиѓа? Многу го. Кофе? Можеш да фатиш од оригиналот фолк верзија?
фолк верзија. И пробај на мандарина фолк верзија. Па да пробам, онака. Ајде, чекај, да ти држам нешто. Може. Е, пробај. Леле! Кажи да или кажи не, дали сакаш да си со мене, твоите усни да ги имам со вкус на мандарина. Сега биди со мене. Треба ориентал да биде. Браво, бе, чаре. Ајде, пробаме. Лако во заноски, everybody! Хајаш, ја да ти направам една друга верзија. Ај. Чекак, ова мандарина, мене, ова треба да е нешто со диети. Значи нешто... Со лимонади. Со... Ајде, заедно да направам. Знам. Само да смислам. Вака ќе биде тоа. Чекай. Идеме. Знам дека дебела си ти, знам јас. По цел ден на хамбургери, по твоите газој познавам. О-о-о, ништо веќе не те собира. Кажи да или кажи не, ќе држиш ли диета ти со мене? Јади блитва или риба, или јади мандарина и одма ќе ослабеме. Браво! Добра! Лакаво заноски, мандарина! Мајсторе! Остави се хармониката доволно. Браво, цар. Много јако со хармониката. Чекай, ти од кога свириш хармоника? Од кој знае кога? Ти кажам право, одамна свирам, ама неам едно 8 години така фатен хармоника. Морам да го поздравам Зоки, кој што свири со мене, порано и во Браво Бен. Тој се уште свири со Браво. Се извинувам, хармониката е негова. Негова, одлично, одлично. Поздрав, поздрав, поздрав. Чекај се. Так. Ти, колку што знам, имаш фаќано и свадби, мадби, сето тоа, така? Да, си го терал, од таму ти е овој шлифот со чудата, да, така? Да, добро, мац имав трема се, плюс и ладно надвор, прстите замрзнати. Добро, да. Чекај, освен свадби, свадби, родендени си свирал, корпоративни забави, нешто така. Си свирал на нешто нетипично, не дај Боже погреб, сега фала Богу. Па виде, ти кажам право порано како помал. Порано, порано, да. Порано, да. Ја не очекувам сега да свириш по... Свиревме со и све што ти кажам. Кај што ќе не викна, сег даде. Имав едно другарче, порано, морам си го поздравам Александар, иначе Бато познат сега моментално. Уше колку имаш за поздравување да знаеме, за да... Па има многу, ако фатиме се овака. Си свиревме на водици, добро. Дена машки, дена женски, дена кокошкини, обично во Кичево ги има водици, да е слабо многу. Има свадби, па порано имаше на времето банкети, крштевки, па имаше моменти сунети, исто така. Свирал на сунет? За... Да, да. Што се свири на сунет? Па сунет, мислам е кај најмногу... сунет бакшиш е топ, така? Па имаше, да. Да, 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 да. Морам да кажем, кај тој период басирах на сајзе. Многу не ги знаев песните. Чекај се, да ги објаснам. Тоа значи свирење бас на синтесајзер. Да, да, значи овака нешто, ваму значи, прати. Цело време си ова. Да. И пошто мислам дека ке басот можеш повеќе се снајдеш ке хармонијата, така да доволно беше само тоналитетот ми го каже гитаристот, јас сум. Значи што би рекол, ти не можеш ни песните да им ги знаеш, што ги нарачуваат, ама ќе се снајдеш. Па горе и... долу го знаеш распоредот на акордите, така да. И си тераш, одлично. Да. Дали стварно ти некогаш имаш свирено на развод? Имам, да. Како ти ви кажат, здраво Владко, сакам да ми свириш на прослава. Да, па имало ти кажам, ето... Имено се разведувам. Да. Имало ергенска, имало момачка, зашто не... Да, да, да. Луѓето сакаат да си се развеселат и убаво кога моите песни ги развеселуваат, им прават убаво и се сеќаваат после неколку години. Твоите се толку многу добри што и развод развеселуваат.
Нема да е край на свет. Нема да е край на свет. И супер си поминавме. Нема да кажам која беше господјата. Си славеше еден јубилеј, еден роден ден. Си славеше и развод, убаво, весело и так. Ти имаш сменето многу локации. Знам дека кога и да се чуеме, ти си во Кисела вода живеам, а не, сега више живеам у аеродром, сега у... Не може човек да те најде. Да, бе, да, шо правиш со локација? Колку имаш? Имаш 7-8 смената у Скопје? Па, може да се каже, со... Да го ставам и битола тука, може би над 10 и повеќе има. Ти шо правиш со спремно куфарче си цело време? Па, не е интересно си цело време на едно исто место. Маце, не си се приврзал за некоја општина, пример, нешто? Па не, искрено. Не, искрено. На пример, кога ќе се преселиш и следниот месец нели седиш, ле, си викаш она шубаво ми беше ваму дур седев, она навика, знаеш, се навикнуваш и мислам дека во секоја населба, во секое место си има некои добри позитивни работи. Така да морам да кажам, во Скопје сум седел и во студентски претходно, така и ми започнаа првите денови во Скопје. Во кој студентски ме седел? Прво бев во Стив. Во Стив Наумов? Да, во Стив. Добро. Наумов. После? После тоа бе во медицинар. Медицинар? Да. Тоа е кај клинички? Кај клинички, да. Добро. После тоа бе неколку места со станови. Сега живееш со девојката? Така? Да. Колку време виш? Па, некоја година. Некоја година живеете заедно, а? Да. Издржувате, добро е да, се? Да, супер, да. Ти помагаш во женските помагам, работи, да. Условно? Помагам, да. Да? Шо ти е специалност? Специалност мијање тањери. Мијање тањери ти е специалност? Амам бе! Да, мијање тањери. Как? На рака? На рака, да. Па не е интересно, мислам. И секој си барам ново сунѓерче. Ново сунѓерче, а? Да, си биди чисто све сјајче. Да, не, да, фала Богу, фала Богу. Имаш... Ако ова го имаш, ти си прав домаќин. Имаш ли омилен сјај и омилен сунѓер? Не мора да кажеш која, ама дали имаш овој, јас си го зимам цело време. Не знам која марка да ти викам, ама тој белиот да ми донесиш многу е добар. Цело време, а? Кремастиот. И тоа сунѓерчето жолто да е мора. Така. Жолто со црвени буквички. Да, да. Браво, одлично е тоа. Многу сме викаат несериозни, мораме нешто сериозно да почнеме да зборуваме, ама ќе ми треба и асистенција од Гјоко, од не мора и од Гјоко, од било кој да е. Значи, сега ќе збориме за озбилни работи. Озбилни работи. Сакам да прашам за состојбата на мак цената која е далеку од сјајна. Како твоите тањери дома на пример. Што се? Но сега си измиени да кажам. Така, но со мал штос имено ќе го правиме муабетов јадејки од најлутите феферончиња што можеме да ги најдеме. Не. Вот. Тоа бе, Маринче. Одбери си која сакаш сега. Ќе си земе и ќе... Не мораме цела да ја каснеме валјда, така? Овие домашни се? Не знам, љути се. Љути се. Значи, ќе каснеме и шо се случи, се случи. Ајде, не мора цела. Ќе едно живели да направиме. Ајде, живели. Ајде, се го зарпа. Цела? Не цела. Дај ми јогурт, брзо, ПКБ-ско тој јогуртот, донеси. Кажи ми состојбата на мак цената. Рано, луто. Каква е состојбата на... Макс цената сега, дали вие сте поевтини од, да речеме, странските звезди? Состојбата е многу лута, брат. Еј, мене ми е многу лута, човек. Абе, си е лутичко, брат. А вој нема гајлеве будава. Викаат Срби. Така, цело време. Хрвати едно друго. Толку ли сте, пример, поскапи се они, така, од вас? Па, не ми мисли мозоков човече, многу е ова гадно. Поскапи се, да. Е, па зашо не ја взимаат вас? Изгледа сме многу ефтини, брат. Мислиш? Па имаше една ситуација кај што една корпорација правеше забава и... Не ја да те люто луѓе. Брат хемориди ќе фати ме. Имаше една таква ситуација каде што корпорацијата имаше понудено неколку пејачи. Добро. Едната странка, тоа е менеджерскиот тим го понуди еден хрватски или српски пејач, а од другата само еден. А од другата страна еден менеджерски тим понуди неколку македонски изведувачи. Каде што имаше забавни, имаше фолк изведувачи, не знам, можеби 6-7 така нешто. Амам бе. И да речеме
целата сума на тие македонски задувачи беше некоја си многу мала сума. А кај тој српско-хрватски пејач беше едно 5-6 пати дупло негово. И ние мислевме дека веќе сме одбрани ние и дека чиба. Добро, таму не беа јас и Ѓоко, него етаблирани, така, како тебе. Пејач, изведувач и музичари кои што во моментот беа актуелни. И каде што на публиката би се понудило многу различно од фолк, од поп, музика, од забавно, од хип-хоп, од рап. Шоу да биде. Да има шоу. И накрај се одбра тој српски пејач кој што беше едно 5-6 пати пута сите тие 6-7 македонски задувачи. Така да на тоа се сеќавам. И не знам до каде ќе оди таа ситуацијата каде што упорно државата, мислам не државата, туку одредени. Ја ништо не те слушам да ти кажам. Ми гори душа. Ми гори душа, Владко. Ја морам да... Мене ми треба литро јогурт веднаш да испијам. А Владко морам да му се заблагодарам зашто ќе се починам. Владко Лазановски! Не можам. Не можам. Во 1942 година се случија две многу важни работи за човештвото. Се роди најдобриот режисер во историјата Мартин Скорсезе и се направи рецептов за највкусните мекици на сите времиња. Мекиците од Стража. Празниците се уживаат со твоето омилено пиво по специјална празнична цена од 95 денари. Среќни празници! Овој даб е за тебе! Секоја кесичка чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Good Nature – најдобрето чајникот на природата. Алкалоид, Скопје. So, Sie möchten, dass ich ihn beschreibe? Perfekt. Gibt mir einen Lächeln. Selbstbewusst. Mächtig. Erlöscht die Durst. Er ist ständig neben mir, sogar auch wenn ich aufwache. Es ist Zeit für etwas Gutes. Gute, gute, gute Früchte. Значи Владко Лозановски, Лозано, шампионот на лјутото јадење. Јас веќе нема никого да предизвикувам на лјуто јадење. Еве следно нека види Кромицо некој твој гост. Ауке те сгазам во Кромит. Кромит е моето јадење. Похован Кромит. Похован Кромит. Похован на Владко Лозановски и неговата изведба на мандарина ја имате повторно на YouTube ако сакате да ја гледате во обична и фолк верзија. Мајсторе, се најубаво, многу успех и нека биде песна уште многу долги години хит. Опа! So wake me up when it's all over. Само што завршивме емисијата со Жаре, генерално јас сум прилично пријатно изненаден и од студиот, и од атмосферата, и од него посебно. Затоа што е многу пријатен дечко, претходно се видовме, се упознавме лично. Убав лежерен, опуштен муавет, тоа е многу битно да нема многу филозофирање, да нема многу озбилни муавети. Луѓето треба се забавуваат, превише озбилни и ружни ствари слушаат по телевизија. Мислам дека ова прав лек за тоа.